Екипата на фудбалскиот клуб Слог 1934 од Виница во саботата го одигра третиот по ред контролен натпревар на гостински терен против екипата на фудбалскиот клуб Кадино, кој го доби со резултатот 3:2, полувреме 1:2. Домашната екипа победи постигнувајќи гол од офсајд, а од пенал го зголеми водството на 2:0. Пред крајот на првиот дел, Мелих Шерифов намали на 2:1 и со тоа се замина на одмор. Во вториот дел, гостинската екипа на Слога започна поофанзивно, што резултираше со пенал за израмнување, а потоа и водство од 3:2. Екипата на фудбалскиот клуб Слога спремна ја дочекува новата полусезона и се надева дека ќе избори пласман во Втората лига. Кочанскиот третолигаш ГФК Осогово на гостински терен беше поразен од екипата на фудбалскиот клуб Победа со резултатот 3:1. Во сабота, на 29 февруари, започнува пролетниот дел од Втората фудбалска лига Исток, а на стадионот Никола Манта во Кочани гостува екипата на Веласица од Струмица.